Пред само неколку денови во студиото на Импродукција ни беше гостен на младиот и талентиран Мирослав Мирчевски, кој што промовираше спот за неговата најнова песна која што е насловена «Сегде си одел, синко». Мирослав во интервјуто ни раскажа за неговите почетоци во музичките води. Сегде си одел, синко, сегде си шета. Се дружи со музиката, бидејќи во неговиот дом од секогаш се пеела македонската песна. Младиот пејач Мирослав Мирчевски, која негова исклучиво македонската народна музика, во интервју за Интиви раскажува за неговите почетоци во музичките води. Искрено, во мојот дом од секогаш се слушало музика, сите сме биле љубители на музика, значи дали била народна, дали била поп. Во главно македонска секогаш се пеел. Така, значи. И најпрво почнав како играорец во културно-уметничко друштво Кочо Рацин, каде што одржавме неколку турнеи на Балканот. Потоа бев член на културно-уметничко друштво Нико Пусовски и таму мислам дека ми се откри тој, ми се јави таа желба за пеење. Сум настапувал и на Балканот и пошироко во разни држави како играорец и како пејач. Сакам да кажам, главно ми беше за љубовта кон музиката, никој не ми ја наметнал. Пример, само ми се јавила таа желба. Моите родители, пример, ако биле во сосема друга сфера, немале ни представа, може би тие ме спремале за нешто, за архитект, за друга врста на уметник. Меѓутоа, мојата љубов, и како дете си свирев хармоника, и со так и татко ми купи една гитара, ама сепак мислеше она, дете ќе му го направиме чефот, па така, да ме направат среќа. Меѓутоа, не, сакам да кажам, не, никој не ме сосила, не ме да речам, не ме втурна во тие води. Иако е релативно млад, Мирослав доста стабилно чекори на македонската сцена. Тој за себе веќе има 6 авторски песни, а најнова е преработката на песна од Пиринскиот дел на Македонија, која носи наслов «Сегде си одел, синко». Спотот за оваа песна е снимен во прекрасниот манастерски комплекс на Света Недела во Оровник, а го изработија неговите соработници од Ин Продукција. Дом да направи.